Коронавирусот се појави во ноември минатата година во Кина, а потоа се расшири во целиот свет, вклучувајќи и Македонија. Поминаа речиси 6 месеци откако светот се соочува со непознат непријател. За граѓаните ова се чини долг и стресен период, но за лекарите и научниците е кратко време за да се открие лек за COVID-19. Дошто што шиким пар дукетни периоди џат, пор пар не мие кат пар клиницист. На експертиза за што никој што не шкурт. Ни период 5-6 мујор ше ош ни период релативиште шкурт, де си дукет чинга филими на зони си па пргатитур. Доме фан чинга раси и ашто чуајтур зеро. Додека за лекарите и научниците овој период од како почна вирусот е краток, за граѓаните секој ден станува се потежок од претходниот. Карантинот ќе остави многу последици, вели социологот Субај Раими, кој бара од граѓаните да одржат рамнотежа и да не паѓаат во депресија. Карантина ја ветам че на информанире ека детиру ниерион чета изолиот, чета конзервот, метан на мендимет ети, еде и штипур, и фриксувар. Важдимеш për shëndetin e ti, po dhe për shëndetin e njerëzve të afërt, familjarve, fëmijëve dhe miqve, tek njeriu fut pak edhe një ndjenjë depresioni, do të thosha. Тој смета дека по карантинот луѓето поинаку ќе гледаат на животот. Njerëzit do të bëhen pak ma do të thosha human, ma solidar, do të bëhen pak ma familjar, ma të zellshëm, do ta çmojnë jetën më tepër, shëndetin më tepër, ndoshta po jam i bindur se do ta dojnë edhe punën më tepër. Првиот случај на коронавирус во нашата земја се појави на 26 февруари, а вонредна состојба се прогласи на 18. Полицискиот час почна се спроведува на 23 март.